Во новото издание на Digi Plus ќе стартуваме со актуелната тема од Америка. Дали TikTok ќе биде забранет таму? Дознаваме која ќе биде големата надградба на Sony PlayStation 5, која се очекува до крајот на годината. Apple преговара со Google, односно новите iPhone да бидат со генеративна вештачка интелигенција Gemini. Запознајте го Yui, Android аватар кој го контролира вистинска личност со очила за ви и слушалки. Ви ги представуваме и паметните очила за сонце на Марк Цукерберг, кои идентификуваат и опишуваат знаменитости додека гледате низ нив. Дознаваме и за новиот гаджет за велосипеди, кој ги детектира автомобилите и ги предупредува велосипедистите за лошите возачи зад нив. А во гейминг минутите ќе се задржиме на Age of Empire 2. Ви најавувам новата неделна дружба во светот на дигиталните новитети и иновации. И овој пат се потрудивме да ги опфатиме сите актуелности и да вметнеме содржини за целото семејство. И ова неделно попладне, следните минути ве каниме на супер виртуелна дружба со Digi Plus. Па мислам дека е време да почнеме. Почнуваме со информацијата која дрма Америка. Социјалната мрежа TikTok е доста популарна меѓу младите луѓе на секаде широм светот, па и во Македонија. Но компанијата, која во кинеска сопственост долги години се соочува со прашањето за безбедноста на податоците на корисниците и нејзините врски со владата во Пекинг. Американските политичари дебатираат за законот што ќе ја принуди матичната компанија на TikTok да ја продаде апликацијата, но поранешниот американски претседател Доналд Трамп го критикуваше предлогот и покрај тоа што претходно ја поддржа забраната. На што се должи толкавата популарност на TikTok? Истражуваме сега. TikTok е апликација која им овозможува на луѓето да објавуваат, споделуваат и коментираат видеа главно кратки. Видеата можат да траат од 3 секунди до 3 минути, а корисниците можат лесно да ги уредуваат клиповите, користејќи филтри, музика и визуелни ефекти. Апликацијата стана популарна меѓу младите луѓе кои можат да учествуваат во популарни трендови и различни предизвици. TikTok Shop, онлайн продавницата посветена на платформата, има возможува на корисниците да купуваат производи, вклучувајќи ги оние што се прикажуваат во видеата на креаторот. Од почетокот на 2019 година, TikTok се наоѓа на врвот на топ листите за преземена апликација. TikTok е во собственост на кинеската компанија ByteDance, основана во 2012 година. Компанијата со седиште во Пекинг е регистрирана на Кајмарските острови и има представништва низ Европа и Соединетите американски држави. Главен извршен директор на платформата е сингапурскиот претприемач Шо Жу Чу, иако некои аналитичари веруваат дека основачот на ByteDance, Джанг Юминг, носи многу клучни одлуки. Во срцето на TikTok е неговиот алгоритам. Станува збор за збир на инструкции во апликацијата што одредува каква содржина ќе му се прикаже на корисникот врз основа на податоците што претходно ги гледал или коментирал. Политичарите и регулаторите низ светот се загрижани за кинеската собственост на TikTok и покрај напорите да ги убедат дека апликацијата е безбедна. Како и многу други апликации за социјално вмрежување, и TikTok собира податоци од корисниците, но се соочи со дополнителна проверка за тоа колку собира и кој може да пристапи до нив. Критичарите особено стравуваат дека информациите би можело да паднат во рацете на кинеската влада, што раководството на TikTok и ByteDance жестоко ги негира. Кон крајот на 2022 година, една британска новинарка откри дека ја следат преку профилот на незината мачка. Во 2023 година, многу институции, вклучително британскиот парламент и влада, Европската унија и Белата куќа на Соединетите американски држави, им забрани на вработените да ја користат апликацијата на официјални телефони. Овој месец американските политичари од двете големи партии, демократската и републиканската, воведоа нацрт закон за компании контролиране од странски противник. Доколку нацрт законот помине во двата дома на Конгресот од денсбај, ќе се бара да го продаде TikTok во рок од 6 месеци или ќе се соочи со забрана од американските продавници за апликации и платформи за веб-хостинг. Председателот Џо Бајден изјави дека ќе го потпише законот доколку биде усвоен од Конгресот. Предлог законот следува по претходните напори на американските власти да го ограничат пристапот до апликацијата, наведувајќи ги ризиците за националната безбедност. Поранешниот американски претседател Доналд Трамп
Неуспешно се обиде да ја забрани апликацијата за време на неговиот мандат во 2020 година. Но Трамп, кој повторно ќе се кандидира за претседател овој ноември, сега го критикува предложениот закон, велики дека ограничувањата на TikTok ќе му донесе неправедна корист на Facebook. До крајот на годината Sony треба да представи нова верзија од нивната играчка конзола и истата ќе го носи името Sony PlayStation Pro. Иако името асоцира на нешто помало надградба наместо целосно нова конзола, тоа што го имаме како информација за карактеристиките покажува дека се работи за доста сериозна нова верзија. Според информациите, PlayStation 5 Pro е неофицијално наречен Trinity и ќе донесе подобрување кај скоро сите карактеристики. Корисниците може да очекуваат 45% побрзо рендерирање, а посебно внимание привлекува тврдењето за 2 до 4 пати подобрување кај Ray Tracing. Дополнително се најавува и ново решение за зголемување на резолуцијата, а истото е наречено PlayStation Spectral Super Resolution Upscaling. Нови големи вести пристигнуваат од Apple, кој наводно е во преговори со Google за да му дозволи на производителот на iPhone лиценца и да го изгради својот мотор за вештачка интелигенција Gemini во iPhone, според извештајот на Bloomberg. Оно што засега е познато, ви го представуваме токму сега во продолжение. Gemini е пакет на генеративни алатки за вештачка интелигенција на Google, кои се движат од чет-ботови до асистенти за кодирање. Bloomberg, цитирајќи луѓе запознаени за ова прашање, рече дека двата технолошки гиганти се во активни преговори за Gemini да напојува одредени нови функции што треба да бидат објавени на софтверот на iPhone подоцна во текот на годинава. Apple би можел да го лансира iOS 18, неговиот најнов оперативен систем на iPhone, на својата светска конференција за програмери во јуни. Ако договорот меѓу Apple и Google се реализира, тој ќе се заснова на партнерството за пребарување на двете компании. Со години Google на Alphabet му плаќа на Apple милиони долари годишно за да го направи неговиот пребарувач стандардна опција во веб прелистувачот Safari на iPhone и други уреди. Двете страни не се одлучија за условите или брендирањето на договорот за вештачка интелигенција или не финализираа како ќе се спроведе, велат луѓето. Договорот ќе му даде на Gemini клучна предност со милиарди потенцијални корисници. Но тоа исто така може да биде знак дека Apple не е толку далеку со напорите за вештачка интелигенција како што некој може би се надеваа и се заканува да повлече дополнителна антимонополска контрола на двете компании. Apple исто така неодамно имаше дискусии со OpenAI и размислуваше да го користи овој модел. Според луѓето цитирани од Bloomberg, договорот со Apple ќе биде партнерство со највисок профил на Google за Gemini досега и може да биде голем благодет за напорите на компанијата за вештачка интелигенција. Apple има повеќе од 2 милиарди уреди во активна употреба, кои потенцијално би можеле да станат дом на Google Gemini подоцна оваа година. Во јануари Samsung Electronics промовираше нови паметни телефони со карактеристики на вештачка интелигенција, напојувани од Gemini. Време е да ви представиме нов робот за кој зборува светот. Истражувачи од Јапонија им овозможуваат на луѓето да разговараат меѓу себе во роботска форма и тврдат дека чувството е исто како и разговорот со вистински луѓе. Време е да го запознаеме фамозниот Јуи. Тие направиле полухуманоид наречен Јуи, кој ќе го контролира вистинска личност кој носи очила за виртуелна реалност и слушалки со микрофон. Овие додатоци им овозможуваат да видат и да слушнат што гледа и слуша Јуи. Користеле аватар технологија, која им овозможува на луѓето да играат и да комуницираат со дигитални ликови. Со Јуи и лицето што го контролира роботот и лицето што разговара со него, ќе се чувствуваат поврзани додека се одвива разговорот. Јуи може да ги движи главата и лицето на многу начини, исто како вистинска личност, исто како што луѓето покажуваат емоции преку насмевка или со муртење. И Јуи може да ги прави овие движења. Научниците создадоа роботи кои личат на луѓе, наречени хуманоиди, и можат да покажуваат емоции преку израз на лицето. Овие роботи можат да помогнат во комуникацијата, особено кога луѓето се оддалечени едни од други. Сепак овие роботи можат да се движат послободно, но се премногу големи или ги немаат соодветните делови за да бидат контролирани оддалеку. Истражувачите веруваат дека Јуи е подобар дури и од личен разговор, бидејќи роботот може да се фокусира на она што е најважно во разговорот. Аватарите што ги создал тимот може да бидат контролирани од луѓе или компјутерски програми или пак комбинација од двете.
Технологијата на аватар се користи во многу области, како што е играње со виртуелна реалност и симулациите за обука. Еден пример за тоа се аватарите што може да се создават во Метаверс, универзум за виртуелна реалност создадена од Мета, каде што луѓето или нивните аватари можат да комуницираат едни со други и со дигитални објекти. Истражувачите велат дека Юи е наследникот на Ибуки, кој беше мобилен Android аватар, развиен од истиот тим во нивното претходно истражување. Од тимот велат дека Юи има подобрување во слободата на движење на главата, моментите на молчење и аголот на гледање. Во итнина овој тим планира да му даде раце на Юи и да го сподели искуството од комуникацијата со него со вистински разговор со човек лице в лице. Технологијата на аватар станува подобра со развојот на вештачката интелигенција. Во моментов се користи во многу индустрии и постојано го менува начинот на кој луѓето комуницираат и работат. Сега внимавајте добро. Сега е вистинско време да ви ги представам можностите кои ги стекнувате како наши гледачи благодарение на соработката со нашите пријатели Анходж. Внимавајте добро. Само за вас кои гледате Digi Plus и го скенирате QR кодот, кој што неколку пати во нашата емисија ќе се појави на екранот, имате можност да освоите ваучер со попуст на 3 супер тренди производи. Скенирањето може да го направите или за време на емитување на емисијата на Телма, или на YouTube, но само до среда 27 март, а ваучерот со попуст да го искористите до 31 март оваа година, 2024. Следете ги банерите на Анходж во Digi Plus и скенирајте го QR кодот со вашиот мобилен телефон. Може токму вашиот омилен производ да биде со супер попуст. А сега е време да се вратиме во следните содржини. Време е за паметните очила за сонце на Марк Цукерберг, кои идентификуваат и опишуваат знаменитости додека гледате низ нив. Ова се деталите. Функциите за визуелно пребарување со вештачка интелигенција беа представени минатата година во очила за сонце Ray-Ban Meta, а нивните импресивни способности се прилично корисни во најнова бета верзија. Како на пример идентификација на знаменитости за различни локации кои ви кажуваат повеќе за нив. Тие се опремени со подлога за допир, што може да ја користите за репродукција на музика, автоматски синхронизирана со Spotify, а исто така работат и како слушалки и звучник. На очилата има 2 копчиња, едно за вклучување, а другото за фотографирање или видео. Очилата подржуваат и гласовни команди и можат да зачуваат видеа и слики во галеријата на вашиот телефон, а постои опција за директно споделување на Instagram или Facebook. На неговиот Instagram профил Марк Цукерберг ги представи очилата во акција, снимајќи неколку видеа во Монтана. Денеска имаме новитет кој ќе ги интересира велосипедистите. Ќе ви го представиме Raspberry Pi, уред кој има за цел да ги детектира автомобилите и да ги предупредува велосипедистите за лошите возачи. Со помош на вештачка интелигенција, навистина одлично му оди тоа. Velo AI е фирма која основана од Кларк Хейнс и Микол Маркети Бовик. Двајцата директори на наука со насока во роботика, предвидување движење и работа со автономни возила на Uber. Копилот кој започна како проект за пандемиска страст, за Хейнс во суштина е вештачка интелигенција и машинско учење фокусирани на автомобил, сместени во Raspberry Pi Compute Module 4, испакувани во големина и форма погодна за велосипедистот. Иако постојат уреди за детекција на автомобили за велосипеди, тие главно се базирани на радари. Тоа значи дека не можат да разликуваат возила со различна големина и знаат само дека нешто ви се приближува, а не, например, колку простор ќе опфати при поминување. Копилотот има намера да направи многу повеќе, идентификувајќи ги автомобилите, велосипедите и пешаците. Звучно ги предупредува возачите за автомобилите, следат, се приближуваат и пристигнуваат. Да издаде визуелно предупредување за возачите кои се приближуваат премногу блиску или пребрзо, испраќајќи визуелни известување и поедноставен заден поглед на патот до опцијата со поврзан паметен телефон, снимање видео во HD резолуција и зачувување на вашиот телефон. Со тежина од 330 грама, со 5 часа оптимално траење на батеријата и полнење со USB-C, тоа е интегрирано парче, особено за оние кои ќе имаат или размислуваат за Garmin или слична акциона камера за да гледаат зад грб. Надвор од индивидуалната безбедност, тимот на Velo AI се надева дека подотоците од Copilot може да се вклучат во поголеми подобрувања за безбедноста на патиштата. Тимот изјави за блогот P дека започнуваат партнерство со Питсбург,
пренесувајќи ги копилотите на редовни патници со велосипеди и анализирајќи ги збирните податоци за потенцијални надградби на инфраструктурата. Копилот е достапен за продажба сега, со тоа што претходната нарачка од декември 2023 е веќе распродадена. Одличен, корисен уред кој сигурно ќе има широка примена и многу надградби и опции кои ќе придонесат за поголема безбедност додека сте на вашиот велосипед. Бидете така, по рекламите во нашето гейминг парче ќе зборуваме за играта Age of Empire 2. Се враќаме за неколку минути. Еве не назад во нашето виртуелно студио со продолжение од денешното издание на Дигиталните вести. Стигнавме до делот посветен на геймингот, па денеска се одлучивме малку за стратегија, тоест популарната Age of Empire 2, која добива уште една експанзија 25 години подоцна и тоа сосема заслужено. Игрите со стратегија во реално време не добиваат многу наслови или главно внимание овие денови, но тоа не мора да биде проблем. Age of Empire 2, една од најдобрите игри во жарот, а некои би рекле и на сите времиња, продолжува да се игра на современи системи, па дури и добива нови проширувања. Age of Empire 2 Definitive Edition пристигна на 14 март, со 19 сценарија во основната игра, со збогатена гласовна глума, музика, поправки на грешки и подобрување на квалитетот на животот. Некои нови механизми се појавуваат во сценографијата, вклучувајќи миграција на населението, политички одлуки, атентати и многу повеќе. Цената на денот на лансирањето беше $13. Работи со Xbox Game Pass на компјутер. Студиото девелопер World's Edge понуди 5 проширувања од неговото објавување во 2019 година. Голем дел од нивната инспирација доаѓа од заедницата. Age of Empires 2 пристигна токму кога стратешките игри во реално време беа на својот врв, како Dota 2 и League of Legends. Ако имате широка љубов кон франшизата Age of Empires, цела 2024 година ќе биде нејзина година. Age of Empires 3 Definitive Edition сега е бесплатна за играње и добива собствен DLC, а Age of Empires 4 се очекува оваа пролет. И овдека го завршуваме денешното дружење. Она што сакам да ве подсетам е дека можете во целост да не следите со сите изданија на нашиот YouTube канал DigiTV MK. А исто така многу изненадувања и содржини имаме за вас и на социјалните мрежи на Instagram и TikTok DigiTV MK. Во секој случај следете и репризата, а чекајте на и следната недела на вашата омилена телна телевизија. Убав остаток од викендот и бидете така.